Кабелска телевизија БТВ ви представува. Здраво живо, не сме во живо, гледате уште едно летно издание на град, августовско што би се рекло, а со август се поврзани чествувања од македонската традиција. Независно од тоа што во последно време, нели, што би рекол народот, си бараме рачки и поводи, дури и далеку стотици па и илјадници години во историјата, за поврзување на чествувањето, меѓу другото, и на православниот свет спомен на Свети Илија. Се наоѓам пред компјутерот не случајно, затоа што интернетот во времето во кое што живееме представува една многу голема отворена порта кон светот и една јавност која што ја занемаруваме. Особено кога станува збор за историјата, за навраќањето, за дооткривањето, за самоосознавањето, како што се вели, нели, и во македонските народни песни, особено за тоа колку доволно знаеме кои сме и што сме и колку е срам да не се знаеме, во секој случај една интересна, обилна историја која што допрва треба да се дооткрива, проучува и осознава. Интернетот не случајно е тука, затоа што во изминативе 15-тина години од како постоја, особено во последниве 10-тина, тоа е еден киберпростор во кој што се водат дискусии, полемики, предпоставувам од најчесто наши млади сограѓани, нели како најмногубројни корисници на интернет мрежата, кои што некои од нив секако се занимаваат, секоја чест на исклучоците, се занимаваат со проучување длабоко на нашата историја, со откривањето на факти, меѓусебна размена и така натаму. Значи, сепак постои една јавна, ако така може да се каже, дискусија за одредени историски периоди на Македонија. Намерно ја правам оваа споредба затоа што многупати досега горшливо сме констатирале, особено со многумина наши млади соговорници, дека во изминативе 20-тина години независност, македонската научна јавност, особено она во доменот на историјата, ќе повторам секоја чест на исклучоците, не направила доволно да се пополнат празнините за кои што порано сме имале изговор дека ни биле наметнати, натурени и така натаму. Нели сите во разговор, во еден обичен кафе муабет, сме стигнувале до констатацијата дека некогаш по историја многу повеќе сме учеле за славните битки на Неретва и на Сутјеска, отколку за Илинденското востание и некакви поподробни детали поврзани со периодот пред и по Илинденското востание. Меѓутоа, откако сме, нели, своји на своето во изминативе 20 години, од таквите оправдувања не држат, но сепак мора да се постави прашањето дали може би проучувањето на таа историја треба да го оставиме на една нова генерација, македонци, особено деца, кои што веројатно од генетски или просто интуитивни побуди се интересираат за проучувањето на минатото. На интернет денеска постојат безбројни форуми во кои што тие млади луѓе разменуваат информации и податоци, полемизираат со други млади луѓе, наместо историчарите, особено, нели, со млади луѓе од нашето соседство, имајќи го во предвид историското оспорување од сите страни. Реков дека нема да правам долга најава, претерав, меѓутоа сметам дека воведот беше необходен. Ова издание на град е посветено на Илинден, низ еден малку поинаков аспект,
значи централната прослава, нели сите патишта вела дека за Илинден водата кон Крушево или кон Пелинце, овој пат нашиот пат водеше кон Смилево, затоа што ќе чуете нашега низ за разговорите кои што ги водевме во Смилево, дека патот до Крушево секако водел и треба да води преку Смилево. Тене пред куќата на која што во 2006 година е поставена спомен плоча, на која што пишува, во оваа куќа беше роден Даме Груев, основоположник на ТМРО, ВМРО, 1871-1906 година. Се сеќавам дека во 2006 година низ медиумите се водеа полемики и за состојбата во која што се наоѓаше куќата и за тоа дали се работи за автентичната куќа. Ќе ја разјасниме ли дилемата? Вие сте сепак домакинот кој што не пречека овде. Да, еве, на кратка содржина, во врска со изградбата на куќата, родната куќа на Даме Груев, ова куќа е подигната, значи 1928 година, мојот покоен сега родител. Ние сме семејство Игуменовски, иначе Даме Груев и се разбере неговите двајца браќа Ѓорѓи и Филе и неговата најстара сестра Дола, баш се родени во оваа куќа. Значи, на истите темели е изградена оваа сега што гледате, таа е така габарит, односно должина пута ширина, 12,5 пута 5,5 метра. Колку што е оригиналната сега, била многу поголема. Оригиналната била многу поголема, тоа значи дупло, така викаат и смилевци, четворна куќа. Значи 12,5 пута 10 метра. Тоа е основата на куќата. Која е вашата врска семејна, зборувам, со семејството на Даме Груев? Да, нашата врска семејна со семејството Даме Груев, тоа е семејство Лавдовци.
Неговиот татко се викал Јован Лавдовски. Се разбира, има три сина, од кои се Ѓорѓи, Филе и Даме, најмалиот, иначе имат и сестра, најстарата сестра, односно сестрата се вика Дула. Е, са тие, се знае, во станието 1903 година, неговите двајца браќа, кои биле одлични дзидари, прочуени се мајсторите, нели, во Смилево, одат во Битола. Знам само тоа информација дека едниот е починат 1928, а другиот е некаде околу 30 година. Во Битола се разбира. Врската на Егуменовци со семејството на Даме Греф? Лавдовци, да. Лавдовци. Врската е тоа што мојот покоен дедо, значи не мој татко, татко. Значи мојот дедо и Даме Греф се први братучеди. Нивните мајки се сестри од семејството Кузмановци. Порочено семејство се разбира, тие се по-давна, значи преселени во Битола. Предпоставам дека има и од нив некои внуци и правнуци, како што сум ја, да речеме, правнук на Даме Груев. Како домакин кој што се грижи, нели, за, во овој случај, собствената куќа, што за вас значи чествувањето на споменот на Даме Груев и како смилевчанец на крајот на краиштата и како би сакале, ете, во идеални услови, кога би можеле со некое волшебно стапче, вистински да се чествува тој спомен? Мислам дека е многу закаснато, но знаете како е, некојаш е, и веќе е касно, само да не е заборавено. Мислам дека досега требаше многу поќе, не само вашата телевизија Тера и многу други од Скопје, па и од Битола, Орбис, ја не знам кои се други, така натаму, требаше да снимаат, не само да го снимаат објектов, но да снимаат многу други работи внатре. Внатре куќата е руинирана. Јас имав прилика и можност да појдам и ке директорот во Завод музеј Битола, не сеќам се презимето и името, сега се промени, настане така натаму, вика, професоре, ние, вика, се правиме, се е пратено во Скопје. Елаборат е направен, мислам да е направен за објектов, но кога тоа ќе се реализира, јас не знам. Објектот треба да се направи. Дали ќе биде во ова состојба, сигурно дека нема да биде помал, габарит помал, нешто, дали соби посебни ќе се направат. Нешто да се обележи, ама не како што е досега обележано. Мислам да е многу, многу закаснато. Вие живеете во Скопје, да. Професор во пензија. Да. Како младата генерација, ете, нека биде автентично членовите на вашето семејство, реагираат на овој спомен, колку се интересираат и колку вистински знаат? Јас да кажам искрено, бидејќи сум скоро 50 години во Скопје, да не кажам дека не сум модел, сум модел на многу места, и кај тој директор е Паско Кузман, директор на Управата за заштита на културно историските споменици, така натаму. Човекот ме прими и многу работи од него почна во врска со, па ако сакате, и со спомен Плочева, па и сите овие патеката што е во тек на реализација патека, во чест на Даме ја градат, меѓутоа се уште има веројатно некои примеди за белешки, но ќе се коригираат и таа ќе се направи. Што се направи патека, значи прво основно беше објектов да се обележи. Ние го обележавме бидејќи има спомен плоча, но не е тоа и последно. Се разбира, треба да заживе луѓе, млада генерација, ученици, треба да доаѓаат овде ученици да слушаат, да гледаат, тие што не знаат да прашаат, тие што се наоѓаме овдека и така натаму, и мислам дека постои интерес. Јас се кога градев таа викендишката, имав прилика од Скопје на група од 50 ученици доаѓаат, деца како деца, радоздали, рипаат, скокаат овдека, во градба беше објектот, и имав некои работи што им кажав, просто се зачудија, не само наставниците што беа присутни со ученици, нега учениците прашува кој е тој Даме Груев. Ево дека деца како вие што трчат и Даме тука трчал. Значи, многу прашува, да кажеме, каде е Даме загинат? Многу луѓе знаат, ама мислам дека и многу малку и знаат каде е тој загинат. По од време на време, по некош на емисии, ќе кажат во Беровско, во Русиново, петлец едно место и така натаму. Кај престојувал во таа куќа, да кажеме, во Русиново, како бил предаден, како отишле таму, тоа е една мала така изворче и чешмичка има предпоставка. Јас сега не сум историчар, јас сум професор, сосема друга струка, но луѓето тамо сум се интересирал и сум ги прашувал во Берово, бас во Русиново, стари луѓе кои што има може над 95-6 години во тоа време, тоа се случува пред 25-30 години. И кажува за него, за Даме, злато дете. Човек, вика, не сум видел, едно 5-6 души беа така, постари луѓе од селото, толку интелигентен, толку бистар, толку остроумен.
ненаметлив, спонтан во разговор. И да кажам искрено, јас имам брат покоен Димче Егуменовски, кој многу личеше на мојот прадедо Даме Груев. Јас, на жал, не личам, но не е важно, генот не мора да биде кај сите, да кажем, и така натаму. И на самиот крај, проговоривме за интересот на сите нас како општество, интересот на она што го нарекуваме држава, интересот на младите. Колку според вас самите смилевци, самите смилевчани се грижат за чувањето на овој спомен? Колку одговорно се однесуваат? Мислам, настанаа многу промени овде во селото. Знаете, настанаа промени во смисла женење, мажење. Порано било, се знае, Смилевец ќе земе Смилевка, сега Смилевец ќе земе Битолчанка, Прилепско и така натаму. Во тие промени, кои што се настанати, се разбира и многу луѓе од Смилево се иселени во Битола. Почуене Смилевскиот бајер, целото Смилево е тамо. Смилево како институција, како село, броело над 750 куќи. Тогаш немало двајца, тројца во куќа, него и биле по 4, 5, 6 деца. Имало на 5000 жители. Тоа значи како е обично, едно мало градче, како цел Демир Хисар сега постоеќи. Према тоа. И се разбира, горе на еднаш, вапати од Грци, од Турци, се разбира, и селото пак е останато. Не, има околу 230 куќи сега. Е, се има школа, школото како школа. Се трудаме, јас. Знаете, меѓутоа сам човек нема ништо да направи. Мора општината пред се Демир Хисар треба да биде многу загрижена, зашто не само тоа, и селски туризам треба се развие. Да има тука посета, не само на куќава да видат на Даме Груев и споменико, и тамо музеот да го видат. Него обште, како што е сега тренд, нели, развој на селски туризам. А сегашните жители се заинтересирани? Да не излезе сега дека постојано ја префрламе одговорноста или очекуваме од некој друг од страна? Да, може би. Кај нив има иницијатива за сето тоа? Па има иницијатива, меѓутоа мислам дека не е доволно. Многу луѓе се невработени, знаете. Сите бараат работа. Работа. Кој ќе ви најде во ова време сега денешно? Сосема е се, други односите се. Тоа не значи дека не треба да им се најде работа. Меѓутоа, некој објект да се изгради споредни, да кажеме, што знам, рибници, има одлични услови за развој на рибарство тамо, што знам, има 4-5 реки, се прекрасно е. Има и други некои да се обележат, за да луѓето останат тука во селово, а не да се селуваат. За жал сега нема иселување, многу малку, но по едно-две деца и толку ништо повеќе. Организираме и изведуваме огномети и сценска пиротехника за свадби, родендени, крштевки, матурски прослави, концерти, културни и спортски настани. Пиротехника АС Кумерц во ГТЦ Гостивар и Порта Влае, Скопје и во Битола. Докажани повеличанствените новогодишни огномети и спектакуларните огномети на Битфест. 15 години пиротехника АС Кумерц. Из златних полја и минова окупаних сонцем, долази нам хрскави вафли обогачени медом, најфинија крема посута кранчијем и сецканим лешником. За целу порубицу или само за вас. Сан Мил Наполитанке. Пионир. Драги матуранти, вашата иднина го заслужува вистинскиот избор. Запишете се и студирајте на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. 11 високообразовни институции, квалитетни и атрактивни студиски програми. Настава според европски стандарди. Визијата за вашиот избор нека биде Универзитет Свети Климент Охридски Битола.
Голема летна акција на солената соба на Aura Vita Sol. Неверојатни попусти дури до 70%. Еден третман во солена соба, како 4 дена на море. Повелете и дознете какво е чувството да дишете морски воздух во центарот на Битола во солената соба на Aura Vita Sol. Ке заборавите на проблемите со бронхит, астма, алергиски реакции, синуситис, чести вирусни инфекции, настинки, кожни проблеми, реума и артритис, стрес, депресија, хроничен умор, несоница и многу други. Искористете го летниот попуст за да го подобрите вашето здравје, да го зајакнете вашиот имунитет и да ја подигнете вашата енергија и сето ова по неверојатни цени. Деца и тинејџери до 18 години 150 денари, пензионери 200 денари, возрастни 250 денари. Ставете го вашиот организам во топ форма, а вашата психа во летна релаксираност. По неверојатно ниски цени, достапни само во солената соба на Aura Vita Sol. Закажување на телефон 047 23 26 23 и 047 20 22 31. Некој денеска овде се подсети на нешто што е кажано одамна, дека патот до Крушево води преку Смилево, се наоѓаме на едно свето место. Верувам дека ќе се согласите многумина со мене. Во секој случај разговараме со стари пријатели со кои што сме имале можност да чепнеме таму во некои студиски разговори во изминатите сезони на град за делови од нашата историја, заклучувајќи така може би срамежливо по едни пати директно, кои што во изминатиот период може би биле и неправедно запоставувани. Намерно го правам ваквиот вовет, професоре Кочанковски, затоа што, ете, ќе откријам, неофицијално, додека дискутиравме околу поставувањето на спомен плочата во 2006 година по повод 100 годишнината од смртта на Даме Груев, така горчливо заклучивме дека плочата е поставена со 100 години задоцнување. Овде сме пред коските, што би се рекло, на Даме Груев. Ја нагласувам намерно светоста на местото во очи 2 август. Зошто е важно сето ова чествување и зошто се вели дека патот до Крушево води преку Смилево? Во Смилево всушност е донесена одлука со која што главниот штаб на востанеците е задолжен да го определи денот за почетокот на востанието. Всушност тоа се случило на Смилевскиот конгрес. Тоа е конгрес на Битолскиот револуционерен округ, кој што се одржал по сугестиите на Солунскиот конгрес. Јануари 1903 година во Солун е одржан Солунскиот конгрес. Тогаш било одлучено да се дигне востание на пролет 1903 година. Исто така им било дадено како задача на окружните комитети секој во својата област, во својот округ, да одржи конгрес, окружни конгреси и на тие конгреси да се испрецизираат начините и активностите околу спроведување на таа мисла за дигање на востанието. Се разбира дека имало и дискусии околу тоа кога да биде. Солунскиот конгрес барал напролет 1903 година, меѓутоа се покажало дека тоа е многу рано и дека се потребни посебни подготовки. И затоа им е дадена таа обврска на окружните конгреси, на кои што
се разгледувало, се дискутирало, имало дискусии кои биле за востанието, други кои биле против. Против биле тие што не биле доволно подготвени, за биле тие што биле поподготвени. Меѓутоа имало и други околности што влијаеле да се донесе таа одлука за востанието и што допринесле за да се забрза таа одлука. Тоа се случило, например, со солунските атентати. Баш кога започнува конгресот во Смилево, стануваат атентатите на кимеджиите. Исто така во на Ѓурѓов ден, пак на 6 мај, настанува колеж во Битола и во Цапари. Дојдени биле и печалбарите повикани од раководството. Сето тоа влијаело да се забрзат таа одлука. Но, сепак, конгресот во Смилево избрал главен штаб и го овластил главниот штаб, во кој што се Даме Груев, Борис Сарафов и Анастас Лозанчев, тие да го утврдат денот за востанието. Предпоставувам дека нели околностите, фактите, аргументите околу Смилевскиот конгрес и околу тој период нели има уште многу простор за разгледување, за дооткривање, така и се согласивме во нашиот минат разговор. 100 години за доцнување. Да не звучам сега, да не им изгледаме на гледачите, може би помалку и конспиративно или параноично, меѓутоа, постои чувство, така преовладува едно чувство, дека улогата, ликот на крајот на краиштата на Даме Груев, како да е неправедно, намерно, може би, запоставуван во текот на изминативе години. Има ли простор за ваквиот впечаток и на што се должи тоа? За каснето е прво одбележувањето на куќата во која што се родил Даме Груев. По 100 години, 906 година Даме Груев загина, 2006 е обележано во куќата во која што тој се родил. Можам да кажам дека политиката е вмешана околу оценката за ликот и делото на Даме Груев. И тоа влијаело, тоа не единство во оценката, влијаело за запоставување на Даме Груев. Сепак, со текот на времето, се даде оценки, историчарите, историографијата дава оценки за тоа. Даме Груев е една заслужна личност, која што одиграла улога и на Смилевскиот конгрес, некој смета дека решавачки бил зборот негов. Не бил решавачки зборот на Даме Груев за конгресот. За конгресот се одлучило во Солун, но Даме, оценувајќи ја комплетната положба, а исто така и ставот на големите сили кои што не биле заинтересирани за востание во Македонија, дури и препорачувале да не доаѓа до тоа. Сето тоа имало влијание. И затоа Даме векал доста, треба да размислиме како да реализираме одлуката за дигнање на востанието. И се разбира, и покрај тоа што имало и поинакви ставови, се одлучило, сепак штабот да се определи. Целта била да се подоцна почне востанието, не пролетта, ами најдоцна да се собери жетвата, па после тоа да дојде и до останието. Вие сте приврзаники на контратезата, ако можам така да кажам, на она дури и премногу експонирана теза, дека помеѓу Даме Груев и Гоце Делчев постоеле диаметрално спротивни ставови, дури и несогласување на некој начин, околу, особено околу времето или на дигање на останието. Историографијата има такви ставови. И во врска со тоа се оценува последната средба на Даме Груев со Гоце Делчев во Солун, кога Даме по помилувањето пристигнал во Солун и Гоце е побрзал да се види со својот најмил другар. Дискутирале околу тоа и според најновите истражувања, а посебно после она што Ванчо Ѓорѓиев
го откри околу тие работи, се овиде дека и даме и Гоце се согласиле околу востанието, постигнале единство со тоа што се настојувало востанието да биде партизанско-четничко, не масовно, туку четите да делуваат и тоа да трае подолго. Макар што после кога започнало востанието, тоа било започнало многу масовно. За дискусиите околу различните ставови меѓу даме и Гоце во врска со востанието, најголема вина има Ѓорче Петров. Ѓорче Петров во своите спомени пишува дека не постигнале согласност наводно даме и Гоце во средбите во Солун и дека наводно Гоце бил разочаран, односно даме му дадел удар на разочарувањето. Тоа е една од причините што настана и дискусии и разлики. Смета дека Ѓорче е во право. Меѓутоа, настаните и проучувањето, историографијата, резултатите покажуваат дека сепак тие постигнале единство. Политиката се вмеша повеќе околу тоа што повеќе го прифати ставот на Ѓорче Петров. И на таа линија две страни се развија. Некој кој што политика ја продолжија и го запоставува даме, наводно има влијание повеќе бугарската струја и така натаму. Меѓутоа, со текот на времето, се си дојде на своје место, даме го има сега заслуженото место во историјата на македонскиот народ. Тоа е значајна личност и не само тоа, туку и обединувачка личност во организацијата. Тоа е и председател на Смилевскиот конгрес, председател на Римскиот конгрес. Секаде го избирале доброволно, мислам и со тајно гласање. Имил представувал вистински авторитет, сила што ги обединува. Рековте дека, ете, ако се согласивме дека постоело некакво запоставување, евидентно на ликот и делото на даме Груев, дека за тоа стоела политиката во одредено време. Живееме во еден актуелен момент во кој што исто така политиката е актуелна и го прави своето, а особено во некакво црно-бело согледување на работите, особено кога зборуваме за нагласувањето на важноста на историското наследство од Илинденскиот период и народно-ослободителната борба. Во Смилево сме и 2 август за Смилево е исто така важен и значаен токму за тој период од народно-ослободителната борба и зборуваме за одредот кој што го носи името Даме Груев и тука има и тоа како изразена символика. Во текот на Втората светска војна, односно во народно-ослободителната и антифашистичка војна, Македонија беше окупирана од бугарската фашистичка држава. Се разбира, народот не се согласи со окупацијата, посебно прогресивните сили, раководени во тоа време од комунистичката партија. И таа превзеде сили, организирано, значи во услови на Втората светска војна, да започне и борба за ослободувањето на македонскиот народ. Во тој смисол започна и формирањето на партизански одреди. Илинденските традиции се присутни во текот на народно-ослободителната борба. Тоа го чувствуваме и во имињата на партизанските единици што ги носат Даме Груев, Гоце Делчев, Димитар Влахов и така натаму, а исто така и псевдонимите на борци Гоце, Даме, Ѓорче и така натаму. Во Битола, 42 година, се формира неколку партизански одреди. Прво беше Пелистерски одред од Пелистер, потоа Битолско-Преспанскиот одред Даме Груев, па потоа одред од Јане Сандански, па потоа одред Гоце Делчев. Одредот Даме Груев е многу значаен. Тој е со најдолга историја од сите партизански одреди во Македонија. Формиран 42, али и основан на други единици. И на батальонот Мирчацев, 43 година,
па и на првата македонско-косовска бригада. Формиран е неку на 6. јули 1942 година во на Бигла планина, кај селото Златари. И не цел месец по формирањето, се извинувам што ви упаѓам, во Смилево. Да. Во дискусиите на политичкото раководство на одредот, сакале да се огласи одредот. Размислувајќи кога е најзгодно за тоа, се определи дека најдобро е на Илинден, 2. август 1942 година, и на тој ден Битолско-Преспанскиот партизански одред, во соработка со партиската организација во Смилево, и со раководството се разбира на штабот, ја изведе својата прва акција. Целта беше, таа е политичка акција, целта беше да се пореметат плановите на окупаторите, кои што во тоа време на Илинден планираа конференција на Илинденската организација обитела, и после тоа да дојдат во Смилево, го третираа како бугарско село. Но ги тоа Даме Груев одредот им ги расипа плановите, место тие дојде Битолско Преспанскиот народослободителен партизански одред Даме Груев. Тука беше одреден политички митинг. На митингот говореше командантот Ѓорѓе Велковски Косте, политичкиот комесар Ѓорѓе Свештарот, па и истакна положбата политичка да оценка. Истовремено го фатија бугарскиот кмет тука, баш во моментот кога тој се бришел, така што Смиле се знае дека кметот дојде врзан, со едната страна на лицето бришен, со другата не бришен. Одржен е митинг во Смилево, присутни се сите смилевчани. После тоа приредба, свеченост, борците задоволни, задоволни и смилевци, попаднето одредот замине во Бигла. Таа акција ја забележа и поетот Мите Богоевски во неговата стихотворба 39 мина, 39 години од Илинденското востание. И на самиот крај, нели, на ова издание на еден наш разговор, се надевам дека ќе ги имаме уште многу. Ете, од позиција на проучувач, на историчар, на човек, на македонец кој што се посветил на проучување, подсетување за ете оние младите кои што не гледаат, која е важноста на местово каде што сме, на почитувањето на илинденските традиции и воопшто на сите традиции, која е важноста од навраќањето во историјата? Илинденското востание е многу значено, иако тоа беше угушено. Направени се и големи жртви. Меѓутоа, тоа го означи стремежот на македонскиот народ за ослободување од османлиското робство и за создавање на своја македонска држава. Најдобро стремежот на македонскиот народ се изрази преку создавањето на Крушевската република. Овде во Смилево е значено, прво затоа што тука е роден Даме Груев, значено е што тука се одржа и конгресот на кој што е избран во станичкиот штаб, значено е и тоа што иако не успеа, иако имаше и противници во оценката дали е пребрзано или задоцнето во станието, сепак мислам дека, по моје мислење, не беше избрзано, иако сите краишта не беа помогнени. Утеко не беше да востане во крајна линија, што ќе обележувавме ние. Мислам дека и во тоа е значењето и на Смилево, и на тоа што на 2. август во Смилево се одржа акцијата на Даме Груев, на 2. август 1943 година преспанскиот состанок, на кој што е формиран одбор за стикување на АСНОМ, па и 2. август 1944 година, свикано заседанието на АСНОМ, на кое што Македонија е прогласена како федерална република во рамките на Југославенската федерација. Значи, на некој начин, иако не е на целата територија на Македонија, сепак во еден дел се создаде македонска држава. We'll be right back.
Пред споменикот сме на Даме Груев, каде што делегации бројни го честува неговиот спомен, ден во очи светиот празник Илинден. Мане Јаковлевски во улога на представник на одборот на манифестацијата 10 дена Крушевска република. Ние тука со Смилевци и со делочленовите на Сдруженијето за почитување на ликот и делото на Даме Груев и со некои историчари се шегувавме дека патот кон Крушево води преку Смилево. Е сега тоа има и двосмислена некакво двосмислено значење во овој случај. Зошто сме ние овде денеска и зошто така се вели дека Смилево сепак мора да има важна улога во честувањето на Илинден, а особено во почитувањето на ликот и делото на Даме Груев, нели? Па и мене истото ми го кажа тука Смилевчани, дека не се обрнува доволно внимание на Смилево и на Даме Груев. Еве јас како член на одборот, значи 10 дена Крушевска република, им ветувам дека наредната година ќе посветиме еден ден кој што ќе го организираме баш тука во Смилево и кај споменикот на Даме Груев. Запознаени сте со активностите кои што Сдруженијето, нели, кое што има седиште во Битола за почитување на ликот и делото на Даме Груев, ги спроведува и ги интензивира во последниот период. Што мислите за, како што заклучивме со дел од моите соговорници денеска, може би и занемарувањето на некој начин на улогата што Даме Груев ја имал, важната улога во македонската историја? Па добро е што има Сдруженије Даме Груев. Еве, јас им препорачувам да бидат уште поактивни. И они може би имаат дел од вината зашто не се организира тука во Смилево, односно кај споменикот на Даме Груев. Требаше они да дадат иницијатива. Ние ќе прифативме сигурно со задоволство. Еве, оваа година ќе се договориме. Јас исто сум еден од обожавателите на тоа сдруженије. И наредната година, заедно со тоа сдружение, Сдружението за Даме Груев, ќе направиме еден велелепен ден за Даме Груев и за Смилево. И на самиот крај на овој кус разговор, значи поводот е чествување на еден, како што рековме, свет спомен, во секоја смисла, навраќањето кон историјата вела дека е важно за еднината. Еднината ќе ја живеат младите, новите генерации, па некаква порака за нив во врска со почитувањето на традициите, историјата и тоа кои сме, што сме и каде одиме. Имаме дежурни критичари во нашава мала убава држава, кои секогаш сакаат да расипат нешто, јас ги викам расипувачи на забава. Значи, секојаш напаѓа дека еден дел од историјата се почитува, другиот дел не се почитува од историјата. Дека еден дел се почитуваше во минатото, они така не научија. Значи, они го почитуваа само делот од 41 година и до 90 година. Ние, значи, сакаме да се почитува целокупната историја на Македонија, еден народ кој што не е кадарен да се почитува историјата, не е кадарен да има и своја собствена држава. Значи, ние треба да се навикнеме, младите генерации треба се навикнат, да почнеме да ги славиме од Каран, Филип Александар Македонски, до Илинденците, Свети Климен, Свети Наум, до денешен ден. Значи, целата историја која се спомнува името Македонија, до ден денес треба да се слави и да не се прескокнува ни еден период од нашата славна историја.
Ете во славното Смилево, пред споменикот на Даме Груев, денеска е живо. Овде затекнавме и гости од Германија, кои што, меѓу другото, нели, часкајки така неофицијално, дознавме дека ни носат убави вести во врска со случување кое што треба да биде допрва за време на Олимписките игри во Лондон 2012 година. За што се работи? Сега сме дојдени по повод формирањето на еден тим кој ќе настапи под македонското знаме на Олимписките игри во Лондон 2012 година. И разбравме дека денес се прославува еден важен ден од вашата историја и чесни е што присуствуваме на овој свечен чин. Што знаете за историјата на Македонија или колку дознавте ете денеска за важноста на Смилево во македонската историја, особено за важноста на Даме Груев пред чиј споменик се наоѓаме? Ja, wir arbeiten schon lange mit ihrem Land, mit Makedonien zusammen und wir haben natürlich auch vieles über die Geschichte. Запознаена сум со македонската историја и многу е добро што го славите овој ден. Секако дека треба да се почитуваат ваквите денови и ваквите значајни луѓе. Освен историјата, нели имаме и убави пейсажи и многу што со што можеме да се пофалиме. Како впечаток ете досега ви оставила Македонија? Wir sind seit 15 Jahren circa in Makedonien aktiv und wir kennen das Land her daher und wir genießen es jedes Mal wieder hier zu sein. Во Македонија доаѓам редовно веќе 15 години и многу ми се допаѓа и природата и земјата. Сега работиме на некои инвестициски проекти за кои за многу брзо време ќе се чуе. Наоѓаме под една прилично стара, би рекол, липа на гробиштата зад олтарниот дел на црквата Свети Великомаченик Ѓорги во Смилево. И не случајно сме овде на гробишта. Го чествуваме споменот на Илинден и се наоѓаме пред неколкуте сочувани гробови од илинденци. Владо Кузмановски, стар пријател, сме дискутирале за ликот и делото на Дамен Груев, за активностите на Сдруженијето и за тоа што младите наши историчари како него прават за расветлување на некои, може би, не до крај осветлени делови од македонската историја. Денеска цел да некако се шегуваме дека патот до Крушево води преку Смилево, да не излезе ова сега дека е некаков надпревар меѓу Крушево и Смилево, меѓутоа овде сме и тоа што сме овде веројатно доволно зборува за нашите намери. Зошто сме овде? Така, значи секое место има свое значење. Крушево нема, не дека не е помалку важно од Смилево, но главниот штаб на организацијата на чело со Дамјан Груев се наоѓал сместен во Смилево. Одбраната, односно почетокот на востанието, кога востанието започнало, Дамјан Груев со своите соборци биле сместени во Смилево, односно веднаш на селото, од каде и што го бранеле селото, и а од оздола напаѓале, значи од сите страни, тоест не само од оздола, од сите страни напаѓале османлиските војски.
османлиските војски биле со тешка артилерија и со пушки, конјаница и сите можни тогашни воени средства кои ги спроведувале во, за нападјање, односно за завземање на некои територии. Крушево е мит, односно Крушево е 10 дена Крушевска република. Ние го славиме тоа, не дека тоа не е битно, но мораме да напоменеме дека Смилево е уствари многу подолго ослободено од османлиските војски. Една османлиска војска, односно еден гарнизон на османлиската војска беше сместен во селото, во училиштето што се наоѓа на таа страна. Кога почна востанието на 2 август, востаниците го нападнаа гарнизонот, турскиот аскер во паника почна да бега и да се крие и да бара помош од соседните села и од соседните места од каде што има друг турски аскер. Тогаш на помош на турскиот аскер дојдоа топовите, како што кажав предходно, значи целата таа артилерија од Битолско, Ресенско се напаѓаше од Цапар и од сите соседни места. И во тој момент Дамјан Груев со својата чета замина, се повлече од селото за да селото не биде изгорено. Но османлиските војски дури на 28 август, тоа значи дека нешто многу повеќе од 10 дена Крушевска република, од 2 до 28 има 26 дена. Дури на 28 август турските војски го зазеле Смилево. Од тогашните 400 куќи што се наоѓале во Смилево, тие ги запалиле скоро сите, останале само неколку. Подоцна некои историчари и тие што пишувале до големиот везир од османлиските војски, кажале дека селото било запалено со тоа што била запалена една куќа каде што бил магазинот на селото, каде што се наоѓала целата опрема, воена опрема на востаниците и со силниот ветар, дувало силен ветар и така се зафатиле сите трошни куќи тогаш во селото. Каква иронија е тоа, не можеме да разбериме за османлиските војски, но самите си го кројат тоа што го направиле. Тоа значи дека Смилево била независна, ослободена територија најдолго? Значи имаме многу територии кои биле ослободени. Не било само Крушево, тука е Невеска, тука е Клисура, кои имале своји слободни територии, исто како и Смилево. За најдолга не сум сигурен дали е најдолго ослободена територија, но меѓу најдолго ослободените територии, односно села во Македонија. Смилево немало како Крушево своја прогласена република, но се било без турски аскер, значи паника, турскиот аскер го има фатено паника, го напушта селото, се крие во селото и заминува од тука. Се до моментот додека не му дојдат на помош на турскиот аскер, на тогашниот турски аскер кој бил сместен тука, како што кажав, помошните трупи од Цапари, од Дјавато доаѓале трупи, четите на предводени од Дамјан Груев, значи четата на Ѓорѓи Сугарев и слично, ги одвраќале нападите на османлиите, но не можеле да се спротистават на таква артилерија и на таква војска како што во тоа време ја имало османлиската војска. Затоа што тие, знаеме, стигнале дури до Виена. Не можеме да кажеме дека сме биле нешто, но сме успеале барем да пред целата светска јавност да кажеме дека на овие простори, на оваа територија живее друго население, што не се бугари, што не се грци или срби, туку се македонци и не се задоволни од власта на султанот на Османлиската империја. Реков дека се наоѓаме на гробиштата, овде имаме нели неколку сочувани гробови на паднати линденци, Бог да ги прости, нека им е вечна слава. Да кажеме нешто ете за нив, во секој случај не можеме сите да ги споменеме, иако сите се вредни и ова е во името на сите нив, меѓутоа бидејќи се наоѓаме на едно специфично место. Така, значи селото најдоцна до 28 стигнале и го бранеле 600 востаници. Овие гробови, неколку гробови, се гробови на востаници кои биле задолжени за одбраната на селото. Значи, тие биле војводи кои ги организирале четите за одбрана на селото од османлиите. Васил Јанков, тука е гробот исто на Чипуров, тука погоре се наоѓа гробот на човекот во кој се смета дека е одржан Смилевскиот конгрес, односно на Чуранов.
А исто така тој бил и главен за одбрана на селото. Значи тој ги предводел трупите кои биле стационирани во селото и кои го бранеле селото од тукашните војници. Додека Дамјан Груев, односно носителот на одбраната, се наоѓал нешто погоре во близина на селото, но оттаму го раководел целото одбраната на целото село и пошироко на целиот Битолски вилајет. Значи со писма, со праќање на известувања до другите војводи, им кажувал како да действуваат, што да действуваат, каква борба да водат, дали да се повлекуваат во зависност од напаѓањето, во зависност од местоположбата и од сите тие други прилики кои во тогашно време ги имале во Македонија. Смилево веројатно продолжило да важи за некаков револуционерен центар и по Илинденското востание, предпоставувам, имајќи го во предвид фактот дека селото и натаму страдало или било горено, палено. Да, да, селото неколку пати било запалувано, односно изгорено до темел од тогашните османлиски трупи. Тоа продолжило да важи затоа што Дамјан Груев, односно носителот и тој што го организирал македонската револуционерна организација, се наоѓал токму во Смилево. И по востанието, единствено тој од главниот штаб, останал во Смилево. За разлика од него, Борис Сарафов заминал и Анастас Лозанчев, Дамјан Груев останал со селаните, со нивната мака, да биде меѓународот, едноставно. Значи, до толку голем човек, иако председател на организација, иако главен член, можел слободно да го напушти селото, да се замени во Бугарија, но тој тоа не го направил. 1906-та тој загинува во Берово, 1906-та во Беровско, а 1906-та година, ете, коинциденција, предпоставувам, Смилево е исто така повторно запален. Да, да, и Смилево, и значи, кога загинува Дамјан Груев, пред тоа Смилево повторно е опожарено, запалено, но овај пат не од османлиите, овај пат од некои други андарцки чети. Автоцерада од Битола, 15 години присутна на македонскиот пазар, лидер во изработка и монтажа на тенди, церади за камиони и надворешно рекламирање преку дигитално печатење на огромни формати. Професионални, висококвалитетни и најдобри услуги за разубавување на вашите домови, деловни објекти и комерцијални возила. Автоцерада Битола. Солис тракторите произведени во Соналика Груп Индија во соработка со јапонскиот шампион Јанмар. Солис тракторите со јачина од 20 до 90 конски сили, со завидливи перформанси и квалитет. Евро 3 мотор, 2 години гаранција. Нека вашиот сон за усовршен, моќен, флексибилен трактор со ниски цени стане реалност. Наскоро во сите стоваришта на Хемометал.
24-часовна свежина обезбедена од инсталираните водени системи. Уживајте во прекрасната гледка на цветните аранжмани и другите зеленила во градските паркови, дело на вработените во јавното предпријатие Комуналец Битола. Сакате забава? Сакате возбуда? Сакате игра? Во Ле Гранд Казино, среќата секогаш е на ваша страна. Секоја недела, турнир во Texas Hold'em Poker. Хотел Епинал го буди апетитот, го релаксира духот, го чува здравјето. Ле Гранд Казино. Сигурна добивка. Хотел Извор. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Proverite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Дочекајте го летото ослабени, полни со самодоверба и среќни од својот изглед. Со пакетите за слабење на аура кои докажано ги даваат најдобрите и најбрзи резултати. Брзо, безболно, ефикасно и трајно до посакуваната фигура. Со пакетите за слабење на аура. Овој месец со специјален попуст од дури 50%. Убавината секогаш ветува, а аура секогаш исполнува. 5 години со вас, 5 години прва. 5 години пред другите. Аура, водечки wellness, спа и бјути центар. Возлюбениот ми другар Груев, рекол Гоце Делчев. По тој начин, случајот ги собра на едно место двата идни столба на организацијата, Гоце и Даме, за да се поврзат духовно за секогаш, рекол Ѓорче Петров. Димитар Влахов пак смета дека важна фигура во македонското револуционерно движење, тој би рекол, еден од најглавните бил Даме Груев, еден од најнапредните апостоли на македонското револуционерно движење. Апостол на македонската слобода го нарекува и Никола Петров Русински. Даме Груев му припаѓа на светската историја, рекол Павел Шатев, а Антон Страшимиров смета дека Даме бил волјата на револуционерна Македонија. Ете така рекле за Даме Груев, барем она што е останато и сочувано како запис. Верувам дека и тука има уште простор да се истражува и да се дооткрива. Се наоѓаме во музеот во Смилево, многу историја, верувам дека ќе успееме да им доловиме на нашите гледачи и на крајот на криштата да ги спровоцираме да дојдат и да поминат еден убав ден, независно од поводите дали е одбележување на Илинден или е некаков си обичен викенд на крајот на криштата, бидејќи тука не само децата, тука и возрастните има што да научат. Христо Груевски, председател на Сдруженијето на граѓани, Дамјан Груев Битола, стар пријател на градот, сме дискутирале нели за ликот и делото на Даме Груев, за улогата, за активностите на ова сдружение, кое што, ете така, ако можам да си дозволам, навистина со прави големи напори, Даме Груев да добие соодветно место и неговото учествување во денешницата, во денешниот амбиент, да го добие, нели, да добие заслужената улога или заслужената боја.
Се наоѓаме во музеот, па ајде нека биде за оние што не познаваат, нели, и не ги знаат нашите претходни разговори. Зошто токму ликот и делото на Дамјан Груев? Се употребуваат изрази како апостол во неколку наврати, највозлюбен другар, волја на револуционерна Македонија. Тоа се многу силни епитети и квалификации за еден човек. Пред се, како председател на Сдруженијето на граѓани Дамјан Груев, да изразам огромна благодарност кон Тера Телевизија за нашата плодна соработка и да ги поздравам сите гледачи и љубители на македонското револуционерно дело од страна на Сдруженијето Дамјан Груев од Битола. Ние го формиравме Сдруженијето на граѓани Дамјан Груев во Битола со цел да допринесеме за научно осветлување на ликот и делото на Дамјан Груев, бидејќи цениме дека од страна на одредени научни институции и државни фактори истото е малце запоставено, односно не докрај расветлено и не испочитувано. Зошто не испочитувано? Затоа што оваа година се навршуваат 140 години од неговото раѓање и 105 години од неговото загинување. Значи имаме два значајни датума, два јубилеја, од кои ние сакаме најдостојно да ги одбележиме со одредени манифестации во Битола, во Смилево и во Русиново. Испратени се барања до релевантните фактори, како што се Комисијата за одбележување на значајни датуми и јубилеи, истите тие барања не се прифатени, од кои причини нам не ни е познато. Денес, тука, пред самиот ден на Илинден, се наоѓаме во Смилево и сакаме да воспоставиме контакти со сите настани кои го одбележуваат илинденското востание. Пред се со манифестацијата 10 дена Крушевска република, да ги воспоставиме тие револуционерни мостови и да дочекаме и во Смилево достојно одбележување на илинденското востание. Бидејќи тука во Смилево, како што знаеме, престојувал главниот штаб, престојувал главниот командант на останичките сили во Битолскиот револуционерен округ, според некои историчари и на целата територија Македонија, тоа е Дамјан Груев, односно Даме Груев. Рековте волјата затоа што тој ја формира внатрешната македонска организација, беше незин иницијатор и заедно со неговите соборци ги формира местните комитети ширум Македонија, преследуваше со повеќе конгреси и учествуваше активно во илинденското востание. Највозлюбениот ми другар Груев, апропо, нели веќе може би не толку интересните или премногу споменуваните во минатото, наводни несогласувања меѓу Делчев и Груев. Така. Коцо Делчев веќе заден со патриотските идеи, се сретнува со Дамјан Груев во Ново село Штипско, каде што бидува покрстен во револуционерната организација од страна на Дамјан Груев. Понатаму тие заедно активно учествуваат во организирањето на револуционерната мрежа, меѓутоа Дамјан Груев е затворен во подрум Кале пред самото востание. Дочекувајќи амнестијата на политичките затвореници, тој се враќа во Македонија и на Великденските празници во Солун се среќава со неговиот другар Гоце Делчев. Ги разменуваат мислењата, ги разгледуваат состојбите по солунското решение на кое Дамјан Груев спречен од заточението да учествува, а не учествувал и Гоце Делчев со повидните соборци, односно повидните револуционери кои останале во Софија. Зошто е тоа така, зошто не присуствували и ако били уредно поканети, нека го докажат тоа научниците по национална историја. Од друга страна, според наодите на доктор Ванчо Дјорджиев, тие се согласиле за наредно востание, меѓутоа тоа да биде партизанско, да се действува онака како што одговара на тогашните подготовки. Истото се зреќава и во спомените на Лазар Димитров кој учествувал на таа средба. После Смилевскиот конгрес, Дамјан се огледува целосно ситуацијата на сите реони и враќање назад нема. Затоа што состојбата била ставена до ѕид и бидејќи разузнавачките турски служби ја осуетуваат намерата на револуционерната организација, мора да се дигне во станието така што е одложено на место пролета, се дигнало летото на утрешен ден, односно на 2 август.
Кога сме веќе кај се согласивме нели кај околу научното расветлување, дорасветлување, дека има уште многу простор за откривање, меѓу другото и вашите активности се стремат во тој правец, ќе можеме ли да искористиме приликата да најавиме што следува нели како ваша програмска активност до крајот на годинава? Секако. Друштвото на граѓани Дамјан Груев според својата програма има бројни активности кои до сега ги презеде и ќе ги презема до крајот на тековната година. До сега извршени се повеќе активности, пред се би ја спомнал трибината, научната трибина во библиотеката на тема Смилевски конгрес, со учество на повеќе историчари од Македонското научно друштво и Факултетот за историја, како што се Ванчо Ѓорѓиев, Кочанковски, Ѓорѓи Димовски Цолев. Ќе ја спомнам нашата посета на Цапари како одбележување на денот кога главниот штаб со краток циркулар ги известил горските началства за денот на востанието. Нашиве денешни предлиндински и линдински одбележувања во Смилево, утре Сдруженијето на граѓани со поширокото своје членство ќе биде присутно во Смилево и ќе ги пропрати сите тие активности кои презлегуваат во честувањето на линденското востание. Понатаму на 27 август на манастирчето 40 маченици на Каркардаш на Смилевскиот Баир ќе се одржи така наречена средба на востаничките бегалци, односно на луѓето кои се населија во Битола одма после падот на Лиденското востание, а тоа е пред се бегалците од Смилево кои беќе биле и најбројни, потоа од изгорените села Джавато, Метимер, Свиништа, потоа и од емерхисарските села, како Слештица и така натаму. Значи, сакаме на тој ден со една посебна програма да ги запознаеме и пошироко граѓаните во Битола со целите на нашето здружение и да извршиме една едукација на пошироката јавност за лиденските настани. На крајот на криштата тој е дел од историјата на градот, да си знаат битолчани од каде и кога и зошто дошле делоднините со граѓани. Понатаму, на 2 октомври, по повод прекин на воените действија, односно прекинување на Лиденското востание со одлука на главниот штаб, ќе направиме еден револуционерно планинарски марш на релација Джавато Гопеш Смилево, со тоа што ќе го одбележиме денот на прекинување на воените действија, бидејќи турскиот аскер преминал во доста зверски ситуација, односно горење на населението, мачење и така натаму. Со тоа завршува Лиденското востание и на 23 декември одбележуваме 105 години од загинувањето на Даме Груев, така што главен настан ќе биде научниот собир во Битола, организиран од страна на Сдруженијето на граѓани, Македонското научно друштво, Институтот за национална историја на Република Македонија и Факултетот за историја при Филозофскиот факултет од Скопје, каде што тие научни трудови ќе бидат објавени во еден зборник, кој зборник ќе биде испечатен под покровителство на градоначалникот на Обштината Битола, господинот Владимир Талевски. Така и се надевам, верувам дека тој зборник ќе се најде тука, меѓу нели литературата која што е, меѓу другото, изложена овде во музеот. Јас би сакал на самиот крај, се наоѓаме значи во музеот во Смилево, на телевизија сме на крајот на краиштата и постојано ги споменуваме тие младите, интересот кој што го имаат или го немаат, за нашата историја, независно од субјективни или објективни причини, зошто е тоа така, да не влегуваме сега во некакви анализи. Во секој случај, зошто, ете, некој би се закренал, што би се рекло, ете, од Битола, да дојде овде во Смилево, како што го почнавме разговорот, што има да види овде, зошто би требало да дојде? Така. Смилево е интересна планинска населба, која нуди добар, така да речеме, еднодневен помен, така што пред се би ги истакнал денешно во наше место, односно Мемориалниот музеј во Смилево, кој нуди 4 поставки: соба за Смилевскиот конгрес, соба за животот и делото на Даме Груев, етнолошка соба и соба за случувањата од народно-ослободителната борба. Тука би се запознал посетителот поподробно со сите тие историски целини кои го прават овој мемориален музеј. Понатаму следува спомен паркот на Даме Груев, од каде што има добар видик на самото село и запознавање со географската целина на Смилево, понатаму со планинските вредности на Смилево,
со градбата на Смилево и така натаму. Во централното подрачје на Смилево се наоѓа спомен костурницата, односно гробот на Дамјан Груев, потоа постои спомен обележен на паднатите востаници од Лиденското востание и една спомен плоча од Народно-ослободителната борба кога партизанскиот одред Даме Груев легува на 2. август 1942 година во Смилево и одржува свој митинг. Понатаму постои во така нареченото долно мало една куќа која што е направена на самите темели каде што се наоѓала родната куќа на Дамјан Груев и таму постои едно обележе кое кажува дека токму на тоа место е роден Дамјан Груев. Исто така во централното подрачје се наоѓа и еден храм посветен на Свети Ѓорѓија, односно црква, која што се користи само за свечени обреди како што се венчавање и крштевки на децата со една извонредна резба и извонреден иконостас, многу така интересен за посетителите. Понатаму, во Смилево е интересна и таа мијачка архитектура, која што нуди доста така интересни податоци од градежништвото, бидејќи смилевци, знаеме, се занимавале со ѕидарство и занаетчиство, меѓутоа пред се ѕидарството си наоѓа свој белек во нивната градба со тие осмометрични куќи, текли и така натаму. Понатаму тука се доста присутни селските чешми кои нудат прекрасна чиста вода која нема хемиско-биолошка загаденост, односно се таа вода се користи едноставно директно од чешмите без она како да се изразам да се плаши посетител да се напие да мисли дека нешто е загадено, бидејќи во Смилево на вистина постојат можности за развој на тој екотуризам.
Ете така, што току го измонтиравме ова издание на град, се надевам дека ќе успееме во нашите намери. Ако ништо друго, да ве натераме малку повеќе да размислувате за тоа правиме ли доволно за да се запознаеме себе си. Многу пати до сега е кажано дека дрво без корен не може да даде плодови, меѓутоа на крајот на краиштата нека биде многу едноставно прашањето. Сте биле ли некогаш во Смилево? Доколку не, тоа можете да го направите уште утре, без очекување на некакви посебни, специјални датуми или историски одбележувања. Ние се гледаме следниот четврток во 6:20. Град, спонзориран од кабелска телевизија БТВ.